as it often is. So he's just Охридскиот рамковен договор направи голем пробив со употребата на албанскиот јазик во Македонија, истакна председателот на ДУИ Али Ахмети пред присутните на Универзитетот Джонс Хопкинс. Според него само со диалог и меѓусебно разбирање меѓу албанците и македонците може да се надминат разликите. Тој призна дека има различни толкувања во спроведувањето на Охридскиот договор, но не пропушти да се заблагодари на меѓународната заедница, особено на САД, за помошта во негово постигнување, а со кој беше смирена ситуацијата во 2001. Ахмети вака го прикажа односот на етничките албанци кон македонците. Шчеприја респектон интегритетен и територијалитетен Републикис Македонијис. Албанија го почитува територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија. Албанците никогаш не го оспорувале идентитетот на македонците. Ние сме единствена нација во регионот која никогаш не покренала прашање за идентитетот на нашите сограѓани и соседи. По прашањето за името, Ахмети рече дека до 2003 не ни знаел за проблемот со кој се соочува Македонија, кој според него е ирационален. Македонија никогаш не отстапила од заложбата за добри односи со соседите, рече тој. Македонија, Република е Македонија. Уникам сигуру, зотим Папандреу, зотим Бакојани. Ги уверував Папандреу, Бакојани, Мајас, дека Македонија нема територијални претензии кон Грција. Грчкиот суверенитет и територијален интегритет никогаш не бил под закана. Ахмети истакна дека нема разлики со коалициониот партнер Зедината на Македонија во Европската Унија и НАТО. На истиот настан, аналитичарот Данио Сервер изјави дека Македонија е поставена и по-просперитетна од пред 2001. Токму поради овозможување по големи права за албанците и поддржа по голема храброст од лидерите во земјата за решавање на прашањето за името. Председателот на Демократската Унија за интеграција Али Ахмети на излагањето на Универзитетот Джонс Хопкинс повика на соработка на македонската и албанската диаспора за, како што рече, интересите и доброто на Република Македонија. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Вашингтон.